Традиционалниот трети по ред пролетен крос за учениците од кочанските основни и средни училишта се одржа во саботата на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Организатор беше Сојузот на училишен спорт на Кочани, а под покровителство на градоначалникот Ратко Димитровски. По втор пат како повторно се среќаваме овде и како го чувствуваме пулсирањето, живеењето на Кочани овде на градскиот стадион. Вие, најмладите, меѓу себе ќе се натпреварувате во 12 групи, вие ќе победите, победниците ќе бидат прославени, меѓутоа, сите оние кои што се овде, било како учесници, било како публика, било како наставници, се победници заради тоа што спортот е тоа што не движи напред. Ви посакувам да имаме многу такви успешни моменти, ви посакувам да имате вие кои што ќе ги освоите првите места и понатаму први места, медали, пехари. Претседателот на Сојузот на училишни спортови на Кочани вака ја оценува организацијата и присуството на натпреварувачите на годинешниот трети пролетен крос. Се надевам дека и до година ќе организираме исто вака пролетен крос. Секоја година мислам дека ова беше успешно. Се надевам дека и учесниците, оние кои беа првопласирани, се задоволни. Оние оваа година кои немаа пласман меѓу првите тројца пласирани, се надевам дека ќе продолжат да спортуваат, а тоа е повик и за сите останати млади ученици од основните и средните училишта да спортуваат, се со цел да одат во еден прав правец, да имат една здрава содржина во животот и така да продолжат. Илија Гаврилов од Никола Карев, осмо одделение. Прв пат учествуваш на ваков крос? Не, по втор пат учествувам на овој пролетен крос, започнувајќи од ланската година и сега. Постигнав успех, прво место. И се надам дека наредната година ќе учествувам и ќе освоам некое место. Јас се викам Иван Тасев, во Свети Кирил и Методи. Прв пат освојуваш награда? Да. Мартина Јосифова. Се подготвуваш ли за овој крос? Да. Трето место. Па, повеќе време. Јас се викам Глигор Малинов и сум од училиште Свети Кирил и Методи. Се натпреварувам втор пат на кросот и околу еден месец ми траеше подготовката, да. Прва награда ти е, мислам, прво. Да, прва. Ова ми е прва награда. Ќе продолжиш да спортуваш или се занимаваш со некој спорт? Се занимавам јас со кошарка, скијање. На неуспешните спортисти за освоени прво, второ и трето место им беа врачени дипломи и пригодни.